гледате Студио 10 на телевизија 24. Ние сме овде во амбасадата на Македонија во Букурешт. Со нас е амбасадорот Габриел Атанасов. Амбасадоре, добро дојдовте во Студио 10. И ви благодарам што не примивте во амбасадата. Видео, како е во Романија? Во Романија добро е. Сега е во духот на спортот. Ние сме во фокусот на вниманието овдека, бидејќи и за романците ова е интересно. Како тие да не учествуваат на ова првенство, а ние, македонците, да учествуваме нашата репрезентација, така да фокусот е, мислам, повеќе на нас, отколку на било која друга екипа. Како не перцепират? Не перцепират многу позитивно и... Македонците изненадени, полицајци, пришле, дали е все во ред, дали сте тоа? Да, да, да. Се грижат за безбедноста и мирот и гледам дека постои една многу интересна интеракција помеѓу навивачите и... не само полицијата, него и граѓаните, можам да ви сведочам дека постојат огромни симпатии кон нас, кон сите наши граѓани кои што се овде присутни во било која сфера. Амбасадор, каква е ситуацијата со ковидот во Романија? Неодамна настапи една поголема релаксација со тоа што, како што приметивте, терасите се отворени, рестораните, веќе може и на во салите за концерт, за опера да се присуствува. Така да спаднаа бројките со вакцинирањето, доста напредни се, дури имат и, што се вели, повеќе вакцини од необходното и од сите вакцини, освен руската вакцина и кинеската, бидејќи тие одеа строго на правилото на на европските. Дури ми беше спомнато дека ако сака некој да се вакцинира, може пред надпреварот со Джонсон вакцините да се вакцинира, затоа што тие се еднократни. Има и Джонсон, да, да, да. Јас зборував во најавата, но вистина е прилично тешко за да се стигне инфраструктурно, кога говориме за автобус, нели поминувајќи од Македонија па Бугарија, и сега гледам зашто е тоа значено нели поврзување пред било кое друго прашање кое што треба да се реши. Јас мислам дека прво треба да се решат овие инфраструктурни прашања, па се друго, за да се олесни на граѓаните. 600 километри да патуваш 12-13 часа е прилично за измрстварување, затоа се може би овде авионите за оние кои што можат. Оно што сакам да ве прашам, денеска се игра дуелот во Македонија и Украина, навиваме нормално за Македонија. Некој нешто поварал помош од наши граѓани кои што се овде, кои што се дојдени и вие? За сега немаме нотирано некои поголеми барања, освен изолирани 2-3 случаја на изгубени пасоши пред така кои што од било кои причини се изгубени, но не украдени, така да ние сме тука да им дадеме патни листови за да може да се вратат назад во земјата. Инаку до сега се во најдобар ред и мир. Знаете, има и наши полицајци овде деташирани, 5-6 офицери кои што се во рамки на Министерството за внатрешни работи заедно со романците го обезбедуваат редот и мирот, но нотирам дека навистина нашите супортери, како би се рекло, нашите навивачи се повеќе фокусирани на песни, да, забава, на навивање и не се воопшто во однесувањата, што би се рекло, деструктивни, за да може полицијата да интервенира на било каков начин. Затоа постои една симбиоза која што е многу интересна. Добро, мирни сме ние во сега. Мирни сме, да, тоа е точно, да. Повеќе певливи, онака, така, да. И затоа не сакаат и на трибините. Е, сега на стадионот, ако не се лажам, нема да биде. Тој се вира 55 години, меѓутоа, заради овие ковид правила, нема да биде исполнет. Една третина. Да. Значи... На почетокот се спомнуваше 25% од капацитетот, мислам дека стигна до една третина, дури се спомнуваше и половина од стадионот. Ја направиот надпревар Македонија Австрија кога играше нашата репрезентација, преку едно седиште се седеше и така беа поставени билетите. Мислам дека во најдобар ред тоа е организирано, навистина се покажа романците како добри организатори на ова првенство. И сега, вие сте амбасадор овде од прилика колку? Две и пол години. Така? Две и пол години, да. Еден од ретки да јас ке кажам, бидејќи во Македонија се отвори сега дебата, токму на таа тема, одамна е отворена дебата, зашто не имаме амбасадори во клучни држави. И пак прашањето, како е да се види амбасадор еве во Романија, со оглед на тоа што вие кога дојдовте во Романија за амбасадор во моментот кога Романија преседаваше со Европската Унија, има ли работа амбасадорство? Работа има премногу. Секоја амбасада наша, во принцип, има многу работа. Насекаде каде што сме присутни во светот.
Фокусот не треба да биде свртен само кон оние, да речеме, држави од западната хемисфера, што би се рекло каде што представуваат интерес главните градови како Париз, Берлин, Вашингтон и така натаму. Меѓутоа, има многу што да се прави и во Источна Европа и во други држави каде што сме присутни. Пред се економска соработка, има голем потенцијал кој што можеме да го развиваме. Јас пристигнав 2 месеци пред да започне Романија да председава со Советот на Европската Унија. Неопходно е да имаме амбасадори во сите амбасади, затоа што тоа е највисокото представување кој што може на држава да го има. Предпоставам дека бргу ќе се финализираат тие процеси кај нас. Мене лично ми е задоволство да ја представувам мојата земја овдека. Ова, јас припаѓам во тие амбасадори, односно во тие дипломати кои што потекнуваме од Министерството за надворешни работи, и тоа е она прва група на поголема група на амбасадори кои што излегуваме практично од Министерството во Скопје. Во принцип, Македонија секогаш со Романија се врзува по влашка линија. Вие влашите или? Јас имам и влашко потекло. Така да не можам затоа што разговарам, мислам зборувам и знаете зашто прашувам, бидејќи голем дел има голем дел на македонски студенти кои што студираат распослани овде во Букурешт, во Констанца, во други градови кои што студираат, затоа прашав и поврзаноста нели во принцип е секогаш по заради влашката заедница. Имате право, сум приметил и моите колеги претходни амбасадори овде кај што биле, сите помалку или повеќе имале некое потекло влашко. Ага. Така било поврзано тоа, си имало осет за тоа да се прати некој не од друго него од лингвистички аспект, затоа што влашкиот јазик кој што се говори кај нас е, може да се сличен се ага. Разбира да речеме до некаде со романскиот јазик. Јас ги говорам и двата, и романски и влашки. Најважно е да имате представници во странство кои што ги говорат јазиците на земјата домакин по можност. Јас имам привилегија да го говорам овој јазик, затоа сум и овдека на некој начин. Но се разбира, официјалната комуникација е на англиски јазик. Точно е, и двете држави го гледат тоа како еден линк на поврзување преку власите. Затоа што и историски голем дел од власите, па и од македонците кај нас доаѓале на печалба во Романија. Имам доста фамилии кои што се овдека етаблирани подолг временски период, сигурно и ви имате сретнато некој од нив. Да. Така да тоа е еден мост на поврзување преку таа заедница, а ние со на тој начин што практично и власите се спомнати во уставот наш. Да, како да. Тоа е најдобрата демонстрација за нашата демократичност и нашиот однос кон заедниците во нашата земја. Што, кои се успешни македонци или романци со македонски потекло, корени, кои што екзистираат, кои што работат овде? Со што се занимава генерално? Во последно време... Сега да не одиме, нели, некој ќе рече, Георги Хаджи имал корени, не знам, да, македонски, и Симона Халеп, не знам, ние на Сеноѓе имаме македонски корени. Точно, точно. Не, тие се, да речеме, ги викат македони, тие се власи практично, меѓутоа, долги години во Романија и нормално тие се романци, романско државјанство си имаат, така си се чувствуваат, но има една мала, да речеме, карактеристика за која што и романците знаат и ги велат, тие се македони. Македони. А македон, кој ќе кажете, се мисли на власите пред се. Ага. Но наши овде, кои што се македонци, во последно време имам нотирано доста истакнати личности во спортот, кои што пронајде овде интереси. Ага. Звучни миња има играција која што даречата докторска се овде, успешни хирурзи, заболекари, кои што добро заработуваат, исто како ми спомнува дека платите им се исто како и кога би работеле во Германија. Тоа значи на емиграцијаки во Букурешт станционирани многу компании и тука гравитираат исто така околу тие компании. Дури во Телеком, во компании како што се Procter & Gamble и така натаму. Всушност, овде има присутна една интелектуална емиграција во последните години. Е, сега, секогаш, кога ќе отидеш во друга држава, во принцип, како македонец, нели, ако отидеш, еве, како верите ви, ако мигрираш, некогаш стануваш, не можеш да стигнеш до одредено ниво, нели, секогаш велат, ќе бидеш граѓанин од втор ред, меѓутоа, еве, вие набројавте серија интелектуалци од доктори од луѓе кои што се етаблирани веќе овде. Мислам дека Бобан Николов, репрезентативецот од школата на Хаджи, тука играше. Да.
ако не се лажем, еден од успешните македонци. Имаме и македонци кои што се активни по университетите. Бидејќи Романија исто така е една држава каде што универзитетот е поприлично од дамнешно време. Точно, има Романија е голема држава пред се, затоа ви велам, во секоја амбасада може многу да се направи. Секогаш е потребен и повеќе дипломатски персонал. Само еве вие гледате патувањата кога ги одвивате, колку часа ви треба да стигнете до едно место. Во Романија, на пример, Клуж е многу важен град, Тимишоара, Јаш, Констанца, за да бидете присутен таму, бидејќи воопшто ја покривате Романија. Јас сум амбасадор за Република Молдавија. Добро би било секогаш да имате посети на универзитетите, затоа што таа соработка е многу важна. Ние потпишуваме меморандуми за соработка, да ја формираме таа правна рамка. На предходното прашање кое што е многу важно, навистина овдека не постои некоја разлика да се каже дека нашите граѓани, македонците кои што доаѓаат или било кој се од втор ред, апсолутно, кога веќе зафаќат една позиција, тие се добро интегрирани и имаат подеднакво ниво како исто како и романците. Се разбира, во некои држави може би имаме перцепција дека е малце поразлично, меѓутоа во Романија таа работа не постои, така да навистина се смета како подеднакви граѓани. Јас вчера се обидов да дадам една најава која што може би малку е поврзана со историја, со политика индиректно, да ја обајќи го денешниот надпревар со Украина, дека Букурешт некако барем нас се не асоцира од 1913-та поделбата, не знам, 2008 година, грчкото вето исто во Букурешт. Еве, првиот надпревар го загубивме, дај да ни се постарки сега, барем денеска со украинците. И сакам да ве прашам, бидејќи Романија и Бугарија практично се двете земји кои што во 2007, ако не се лажам, во Европската Унија, кај Бугарија може да се забележи свој виден напредок, меѓутоа исклучиво во Софија, но може да се забележи драматично иселување на млади луѓе кои што избега во Англија. Каква е ситуацијата во Романија по влезот на романците во Европската Унија? Букурешт е колку? 1,8 милиони жители. И да, како велите вие, од еден до крај, например, нас 10-4 вчера не ги даваше, дека треба да ги возиме до 45 минути за да стигнеш од ова и од ова до друго место. Како е по влезот во Европската Унија? Колкав е стандардот на романците? Колкава е платата, оно што ги интересира? Да. Реално, Романија доживеа голем економски раст после влезот во Европска Унија и со самиот влез во НАТО 2004 година и во Европска Унија 2007 година. Тоа се приметува, евидентно е. Невработеността до пред пандемијата беше на многу ниско ниво, дури има потреба од работна сила, затоа што со влезот во Европска Унија практично околу 3-4 милиони романци заминаа да работат во други држави, на разни професии, заминаа во Италија, во Шпанија, во Франција, во Велика Британија има многу романци кои што се заминати. Сега, интересно е, бидејќи со пандемијата, некој од нив ги изгубија работните места таму и се вратија во Романија назад. Јас мислам дека било која држава која влегува, интегрира, влегува во Европската Унија, практично не можете да спречите заминување на населението и на младите, едноставно затоа што Унијата тоа го предвидува. Отворени се работните места во сите држави, така да компетицијата постои. И тоа во крајна линија не е лошо, затоа што кај да отидете, повторно кој ќе се вратите во својата земја, ќе донесете некои нови начини на живот, во крајна линија и финанси и така натаму. Во Романија тоа се приметува. Верувајте, тие имаат големи привилегии со тоа што влегува во Европската Унија. Затоа и ние се залагаме толку многу да бидеме членка на Европската Унија, затоа што економичка стандарт така, се кажува. Колкава е платата, например, просечна плата во Романија? Просечната плата стигнува од 600 до 800 евра. Просечната плата. Но на пример постоја мерки за да ги задржат одредени кадри, на пример докторите, во едно време до пред 2 години им ги покача платите и на 4000 евра. Така. За да не заминуваат да работат на во Германија на докторите. Во Романија на пример исто така професор колку зима плата? Професор преку 1000-1500 евра до 2000 стигнува професор универзитетски. Добро. Наталитет каков е? Во смисла на пример правачиње, ние обично се кажеш броиме тоа во Македонија. Сега не морате точно да ми кажете, но ме интересира дали се иселуваат луѓе, затоа прашувам. Се иселуваат луѓе, наталитетот не е како што бил порано, особено минатата година, навистина е
поразителен на некој начин, добро, таква беше и годината, пандемиска и така натаму, меѓутоа, тоа е во рамки на цела Европа, наталитетот е наталитетот стагнира. Која е клучната гранка економска, на што се подпира Романија? Романија има големи богатства, на се се подпира, има и нафта, има газ, има Црното море, е голем адут во принцип, земјоделието е важно, производството на вино, железо, так. Мислам, навистина имаат многу ресурси, кои што, ако ги користат рационално, мислам дека државата може да биде уште побогата. И мораме да завршуваме. Наши фирми умеат, соработуваат за крај? Соработуваат многу и, еве, би сакал да спомнам дури во фармацијата. Алкалоид има добар, пенетрираше на овој пазар доста добро, дури сметам дека може и едно биро да отвори овде во Букурешт. Тоа сме го разговарале со директорот. Навистина и постои добра соработка, трговската размена во нагорен тренде. Се надевам дека така и ќе продолжи од како ќе се нормализираат сите состојби со здравствената криза. Се надеваме дека ќе доаѓаат студенти, дека ќе ги развиваме односите на Македонија и Романија. Мислам дека нема никаков проблем, дека немаме никакви отворени прашања. Барам со Романија за крај да им посакаме успех на нашите фудбалери и амбасадоре денеска против Украина. Голем успех им посакуваме. Се надеваме, знам дека ќе се радуваат нашите навивачи во секој случај и меѓутоа една победа навистина ќе ни помогне многу за да бидеме стрекни затоа што учествувавме на ова европско првенство. Габриел Атанасов, амбасадор на Македонија во Букурешт, благодарен што бевте дел од студио 10. Ви благодарам јас.